Ukupno 75 prvačinja od Kočanskog osnovno učilište Nikola Karev včera dobija učilišni uniformi. Učilište to je jedinstveno v Okučani koje bileži s golemen broj na prvačinja, a direktorat Aleksandar Andov posoči da su ovakog učilišta pokažuva da sekogaš se grižat za učenicite i se svjesni za odgovornost i dovedbata koja im je dodelila roditeljite. I ova godina se dogovorili da preземeme таков шекор и таква мерка за нашите правачиња, кои што се од огромно значение за нашето училище, бидејќи за прв пат во Обштина Кочани, ОУ Никола Карев, има пораст правачиња во, да не кажем, за 90% од предходните 2-3 години, додека во другите училишта во Обштината има намалување на бројот на ученици во Обштинските основни училишта. И затоа, во знак на благодарност и во знак на она кое што го изработивме како училиште и благодарност на родителите кои што ни ги дадоа нивните дечиња како доверба да се грижиме за нив овде и да растеме заедно, да се радуваме на новите успеси, решивме да униформите ги поделиме на првачињата. Според Андов, ова секако ќе придонеси за намалување на социјалната и економската разлика меѓу учениците, а од најмала возраст ќе ги научи дека сите се исти. За таа цел ќе се иницира и обезбедување униформи за погодните одделенија од 2 до 9. Со тоа е нормално и да ја намалиме социјалната разлика помеѓу самите ученици, да не се осеќаат оние економски и парични разлики кои што ги има нормално во секој училиште, туку да сфатат дечињата уште од најмала возраст од прво одделение дека сите се исти, дека сите сме овде ученици, дека треба сите да имаме исти права. Веќе се заинтересирани сите одделенија, веќе од 2 до 9 одделенија, да се набават училишни униформи. Ние како училиште имаме одредено некој буџет со кој ќе можеме да подпомогнеме во тоа, а сето друго ќе го бараме како донација или самите родители, како совет на родители, иницијативно ќе поднесат барање со кое што ќе можеме да купиме униформи за сите дечиња од 2 до 9 одделенија, така да целото училиште ќе биде опремено со нови униформи. Инаку униформите се целосно бесплатни, а се донација од обштествена одговорна компанија со која училиштето Никола Карев соработува веќе подолго време.